Спортските клубови во градот не се помагаат финансиски повремено, туку да се најде стратегија да им се помогне трајно, рече советникот Томе Наумов на вчерашната седница на Обштинскиот совет, кога се дискутираше за одлуката ракометниот клуб Пелистар да се помогне со 500.000 денари. Треба еднаш Комисијата за спорт да седне и да каже во делот на се она што представува донесувањето на буџетот, ставката за спорт, да знаеме колку е тоа што треба да му помогнеме на спортските клубови. Јас сум убеден дека ваквите адхок решенија само на некој начин може би му даваат некаков живот на спортските клубови, а не го решаваат проблемот. Социјалдемократскиот сојуз е за решавање на проблемот. Значи, треба ова да биде последен начин на ваква интервенција и дека треба спортските клубови да изработат свој план во кој што да ја видиме со колкави финансиски средства ќе учествува Општина Битола и на тој начин вистински да седнеме и вистински да ги донесеме одлуките. Следуваше образложение од председателката на Советот. Се настојува да се помогне на сите доколку е можност во Општината и тоа и го правиме, така да во овој сегмент ќе се анализира и понатаму ќе видите на наредните седници како ќе помогнете. Кога го носиме буџетот, укуиваме парични средства и за невладините организации за спортските клубови. Дека и понатаму треба да се помага, треба да му се помага. Меѓутоа, со колкав износ, секој навистина има различно тумачење, затоа и колку и да правиме дискусија, кога треба да му помогнеме, помагаме сите заеднички, само дискусија зашто ни паѓа во вода. Од СДСМ предложија кошаркарскиот, ракометниот и фудбалскиот клуб Пелистар да се под надлежност на градот по примерот на спортските клубови во Скопје. Да најдеме трајно решение за овие три клуба, бидејќи брендот Пелистар се изгуби. Сега ќе играме со селата, а Вардар најдоба начин да го спаси брендот на Скопје и на Македонија, бидејќи знаеме какви клубови беа и Пелистар и Вардар, и мислам дека градоначалникот тука може многу да поможе со неговиот колега Коце Трановски да види како тие го решија тој проблем, да паднат по локална самоуправа, има спонзори. Советот едногласно одлучи на кометниот клуб Пелистар да се помогне финансиски. Советот исто така на вчерашната седница ја измени и дополни одлуката за давање поволни услови за инвестиции во индустријската зона Жабени за првите 20 хектари.